23:44, до овој момент сѐ уште не е отворено. Со оглед дека отворањето доцне повеќе од 3 часа, таму гласањето денеска нема да започне. До 10 часот ќе ги прочитаме податоците за излезност на ниво на држава и по општини. Пристигнале до Државната изборна комисија до овој момент податоци од 75,28% од избирачките места. Вкупен број на избирачи кои гласале во овие избирачки места од кои се пристигнати податоци се 80.569, односно 6,05%. Во однос на општините кои имаат највисока излезност, би ги издвоиле Прилеп со 11,05%, Свети Николе 11,48%, Пехчево 10,22%, Новаци 10,63%, Демир Хисар 10,12%, Македонски Брод 10,11%. Во однос на општините со најниска излезност до 10 часот, Боговиње 1,79%, Липково 0,97%, Долнени 1,85%, Желино 1,82%, Пласница 1,58%. Во овој процес гласачите имаат право на два вида приговори, и тоа приговор за заштита на личното избирачко право и приговор за постапката на гласање и сумирање на резултатите. Овие приговори гласачите можат да ги поднесуваат на образец кој може да го добијат на секое гласачко место или електронски на веб апликацијата prigovori.sec.mk. Денешниов изборен ден го набљудуваат 3150 домашни, 419 странски набљудувачи, 289 преведувачи и 20 странски новинари, на кои Државната изборна комисија им издаде акредитации. Активен е и бесплатниот телефонски број 0800 555 444, на кој заинтересираните граѓани може да се јават и да постават прашање или да остават коментар за Државната изборна комисија, заедно со своите податоци за контакт на кој би можеле да добијат одговор на поставеното прашање. Новина која ја воведуваме во однос на комуникацијата со граѓаните е тоа што за граѓаните со оштетен слух и говор, денеска, на денот на изборите, активен ќе биде телефонскиот број 076 488 360, на кој преку видео повик ќе може да постават прашање до Државната изборна комисија и да добијат одговор на македонски знаковен јазик. На сите граѓани на располагање им се интернет страницата на ДИК, www.sec.mk, како и страниците на социјалните мрежи Facebook и Twitter и каналот на YouTube. Таму можете да најдете правовремени и точни информации поврзани со изборите. Во оваа прилика сакаме да ги потсетиме гласачите дека согласно Изборниот законик и упатството на Државната изборна комисија, своите гласачки ливчиња ги забележуваат со заокружување на редниот број пред еден од кандидатите за кој што сакаат да гласаат. По завршувањето на оваа пресконференција, податоците за излезноста до 10 часот ќе бидат објавени на нашата веб страница rezultati.sec.mk. Наредната пресконференција ја закажуваме за 13 часот и 30 минути, кога ќе ги објавиме податоците за излезност до 13 часот. Благодарам. Përshëndetje edhe nga ana ime, më lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve.